Почитувани слушатели, добро вечер. Го слушате Македонското радио Гласот на Македонија. Со програмата Разбудите се, македонци. Денес со вас ќе биде Георги Темов. Бидете покрај вашите приемници и слушајте не. Сега, почитувани слушатели, ја започнуваме нашата редовна програма. Као секој вторник и овој вторник, но за жал, боне, не ќе биде денес со нас. Сигурно има поважни причини. И сега, почитувани слушатели, га започнуваме нашата редовна програма. Кривична за двајца полицајци побарале 50 евра за да не напишат казна. Оделот за внатрешна контрола криминализацијски истраги и професионални стандарти до надлежното обвинителство поднесе кривична против полицијски службеници СД и ЕХС вработени во СВР Велес поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело примање подкуп по член 357 од КЗ или 3, не знам што е. Именно, полицијските службеници на 16.6.2023 година за да не санкционират
съобракяен прекършок, побарале и примеле подкуп от едно лице во износта от 3000 денари, информира МВР. Против полицейските службеници ке биде покрената и постапка за отвордувание на дисциплинацитска отговорност, на истите ке бидат суспендирани от работните места до завършуването на дисциплинацитската постапка. Во собранието две комисии ке одржат седница. Во собранието на Република Македония денеска седници ке одржат комисиите за економски прашања и за прашања на изборите и уменувањата. Членовите на комисијата за економски прашања ке дискутират по предлог законот за допълнување за законот за минерални суровини во прво читање и статутарната одлука за изменување и допълнување на статутот на регулаторна комисија за енергетска и водни услуги на Република Македонија во прва фаза. На дневен ред на комисијата за прашања на изборите и именување продолжува расправата по предлогот за избор на член на Советот на јавни обвинители. Ковачки. До Петровска кажете во која НАТО држава војници чуват затворници, како што тоа вие сте го одобриле пред неколку дена. Пратеникот на ВМРО да помене Драган Ковачки преку социјалните мрежи и се обрати на министерката за одбрана Славјанка Петровска и посочи дека таа повторно се заканува со судско рочисте. Плашити манго децата. Ај, оладете малку и платете си ја неплатената сметка за струја во хазиентата от 10.000 евра на име на вашиот татко, или не сте ја виделе, ке ја видите на рочистето со кое се фалите. Престанете да дефокусирате од вашата некадарност. Кажете во кое НАТО држава војници чуват затворници, како што тоа вие сте го одобриле пред некој ден. Срам сте за државата на која и го сменивте името и сте дел од најкриминалната влада што Македонија ја имала. Имате психиатрички наод, со кој барате оштета од пратеник на народо и покрај тоа продолжувате да вршите министерска должност. Нема да дојдам утре на рочисте поради обврски кои ми се наложени, но ќе бидам соодветно представен пред судот, вели Ковачки.
СДС не го прифаќа предлогот на ВМРО да помане за заштита на македонскиот национален идентитет, бидејќи ја штитат дуи и спремат уште едно предавство. Од ден на ден се поочигледно станува дека СДС намерно не е прифаќа предлогот на ВМРО да помане за заштита на македонскиот идентитет, бидејќи ги штитат своите власторжни жици. А тоа се Али Ахмети и Дуи велат од ВМРО да помане. Освен заштита на Дуи, исто така станува јасно дека заедно сакат да изведат уште едно предавство кон македонскиот народ, но овој пат тоа нема да им успее. За ВМРО да помане нема дилема, нема поддршка за уставни измени под бугарски диктат и овој став нема да се промене. Народот е тој што се прашува на оваа тема. А тој е јасен, тој е јасен и гласен. И ВМРО да помане нема намера да оди против својот народ. Се бројат уште неколку месеци кога граѓаните ќе го пратат се во историјата, а ќе останат запаметени како криминалци кои ги разочараа граѓаните на сите можни полиња, потенцира од партијата. Мизрахи, до Маричик. Вршењето притисок врз пратеник е кривинично дело. Нема услови за уставни измени. Во гостувањето на емисијата Заспи, ако можеш, на телевизија Алфа гостуваше пратеничката и член на ИК на ВМРО да помане Рашела Мизрахи, таја посочи дека притисокот врз пратеник во однос на уставни измени е кривично дело. Маричик се заборава дека припаја на законодавната власт, додека пратениците припаѓат на извршната влада, што значи дека пратениците можат да го свикат него да одговори на одредени прашања, а не тој нив. Инаку, притисок врз пратеник е кривично дело и тоа треба да го знае како член на владата, рече Мизрахи. Мизрахи е децидна дека ставот на пратеничката група е повеќе од јасен, со месеци и нема што да се разговара. Сето тоа требало да биде кажано, е кажано и нема услови за уставни измени. Иако владиното мнозинство константно заборува и е со полна уста за европски вредности и европска еднина, тие заборават дека основачкиот договор на Европската унија се темели на два принципи. Тоа е право на држава, владење на право и економски развиени држави, вели Мизрахи. Таја посочи дека во овој случај живееме во држава која не е ни најмалку правна држава, бидејќи ние имаме клептократска влада. Доколку немаше криминал и корупција,
ке видевме нещо от огромниве бюджети во явност. Ние гледаме дека само се празни буждат, а нема нищо, рече Мизрахи. Мизрахи заключи дека буджетот на Република Македония завършува во нецији джепови, што значи дека данокот на граѓаните не се враќа назад. Кај граѓаните, видејќи граѓаните само преживуват коруптивен систем. ВМРО да помане, народот нема ништо од признаењето на власта дека судството е коруптирано. Оставки и одговорност веднаш. Народот нема ништо од признавањето на власта дека судството е коруптирано. Оставки и одговорност веднаш, велат во партиското сообщение од ВМРО ДПМНЕ. СДС и ДУИ целосно го девалвират правосудниот систем во Македонија. Димитър Ковачевски и Али Ахмети го користат судскиот совет за исполнување партичко-политички желби и влијање, сведувајќи ја неговата работа на место за фаворизирање на определени партички активисти и пазарење со судските места. Изјавите на министерот за правда Кренар Лога се само потврда за она кое што во народа по него зборуваше изминатиот период, а тоа е дека СДС и ДУИ го партизираат и политизираат правосудните органи. Судскиот систем треба да ја гарантира независноста и заштита на судството и неговото напредување и да работи одговорно, професионално и транспарентно. Најпрво, специјалното јавно обвинителство, кој беше продолжена рака на владата на СДС и ДУИ за политички прогон за неустомисленици, па наградување на Добрила Качарска и именување на уставни судии, именување на шефот на обвинителството за организиран криминал Ислам Абази, па се до назначување на партички активисти на СДС во судскиот совет е пример како не треба да функционира судскиот орган. И Холандија реагира на случувањата во судскиот совет и за ово во европски држави пагат цели влади, само во Македонија владата на СДС и ДУИ мува не ја лази. Токму поради ова е ниската доверба на граѓаните во судството и обвинителството. Бараме веднаш оставка и одговорност, стои во сообщението на партијата на ВМРО ДПМНЕ. Сирија нови руски воздушни напади врз Украина. Русија во текот на ноќта започна серија напади врз Украина. Експлозии одекнаа во градот Запорожје, Лавов на западот,
на земјата во близина на границата со Полска. А нападнат е и главниот град Киев. Во воената администрација на Киев со општи дека Москва започнала напад со беспилотно летано во раните утрински часови, предупредувајќи ги жителите да се засолнат во објава на апликацијата Телеграм. За сега нема информации за жртви. Администрацијата подоцна сообщи дека противвоздушната одбрана на градот открила и уништела 20 беспилотни летала Шахет от иранско производство во масовен воздушен напад. Се вели дека тоа е втор напад со беспилотни летала врз градот од почетокот на месецот. Во Лавов погоден и западен дел од критичната инфраструктура со општи граѓанската воена управа, но нема повредени. Предходно градоначалникот Андрии Садови информираше за експлозите во Лавов и неговата околна не е ясно дали експлозиите дошле од противвоздушна одбрана или од ракетите напади. Од ракетните напади. Воздушна тревога беше објавена и во Запорожје. Објавија украинските медиуми, истакнувајќи дека јужниот град бил цел на жестоки напади на руската артилерија во последните неколку дена. Ситуацијата во градот беше стабилна и покрај немирната и бучна нока, изјави подоцна на Телеграм шефот на градскиот совет Анатолије Куртев, додавајќи дека нема повредени ниту оштетувања на станбени изгради, дека сите комунални системи работаа нормално. Константиновски со апел до владата. Посетите ја општина Јегуновце со надлежните институции за да граѓаните бидат обештетени. Ниакако локална самоуправна согласност, нашите надлежности постапивме формиравме комисија која од денес е на терен. Ке бидат посетени секој од домакинства, секоја земјоделска површина која е зафатена од ова невреме, и тие за писници ке бидат проследени во општината и ке бидат пресметани и поминати на советот со тоа што нашата надлежност и обврска ја завршуваме и ке бидат
после изпратени во владата, односно до второстепена комисија, која е за обештетување на вакви случаи, рече во своето обраќање до јавноста Димитър Ковачевски, градоначалник на општина Јегуновице. Команданто на КФОР КФОР за ситуацијата во Косово тензично е тука сме за да обезбедиме мир. Тој нагласи дека КФОР останува посветен на исполнувањето на своето, на својот мандат според резолуцијата 1244 на Советот за безбедност на Обединетите нации и дека НАТО испрати дополнителни трупи за по-добро да одговори на предизвиците. Тука сме да спречиме влошување на ситуацијата. Сите луѓе на Косово, без разлика на нивната верска и национална припадност, не сакат да се влоши ситуацијата. Тука сакат да живат во мир, рече Ристуица на пресконференцијата во седиштето на КФОР во Приштина. Решението на проблемот го гледа во диалог и покана до двете страни да седнат и да ја дискалират ситуацијата. Овде сме воено решение, само политичко на сцена е голема дипломатска офанзива за да се смири ситуацијата и да се врати во норма. Тој посочува дека присуството на силите на НАТО не е условено од временската рамка, туку е единствено условено од околностите на теренот. На прашањето дали мисли дека КФОР треба да преземе по-голема улога во северниот дел на Косово, со оглед на тоа што србите немаат доверба во косовската полиција, командантот на КФОР истакна дека мандатот на мисијата е да обезбеди сите граѓани на провицијата живеат во мир, во мир и дека има неограничена слобода на движение. Мичковски вака изгледа срамот од лагите на власта, уште еднаш осудени се дека клеветат. Фронтлайн го наклеветил председателот на ВМРО да помане Христијан Мицковски, кога пишуваше дека поседува милионски имоти. Председателот на опозицијската партија објави дека WW Frontline МК го прекршил членот од 8 од ЕКШП, како и Кодексот на новинари на Македонија. На големиот христијански празник Прошка водеа кампања со лаги, навреди и
измисленици, по кой знае, кой път овия 5 години против мене и моето семейство сака да ме изедначат со нив и представат како политички профитер и криминалец. За тая цел СДСМ и ДУИ ги включиат сите свои медиумски слуги да ме навредуват мене и честа на моето семейство со лаги, измисленици и конструкции на той подол начин, мислея дека ќе спечалат на краток рок некој политички поен, не успеае, а денес ја добив пресудата во прв степен, а еден од тие медиумски слуги е осуден дека стори клевета со изнесување невистини и се задржува на негов трошк да ја објави пресудата во еден и дневен вестник. WW Frontline МК го прекршил членот од 8 од ЕКЧП како и кодексот на новинари на Македонија. Може би мала утежа, но доволна за лична сатисфакција, напиша Мичковски. Рефлексии от лидерската ДУИ, но каот СДС во нокдаун, не разбирвам. Рефлексии от директа ДУИ, нокаутиран СДС во нокаут, рефлексии от лидерска средба. На лидерската средба Христијан Мичковски со предлозите од Ковачевски постигна двоен бенефит. Класичен нокаут на ДУИ го изфрли од политичката игра и СДСМ го доведе во нокаут од како го зашемети со предлозите, но го остави на да бира уставни промени под услови што одговорат на интересите на Македонија. Широка влада, ама без ДУИ, а за избори има на располагање неколку термини. А да се знае, лидерот на опозицијата Христијан Мичковски на лидерската средба показа дека уставот е акт на суверена држава Република Македонија, незина света книга, а не пластелен за политички игри. Дискусиите по лидерската средба покажува дека македонците не сакат наметнато окторинан на устав од бугарскиот политички естаблишмент и меѓународната заедница. По долго време, конечно, лидерска средба. Пред да запишам и една реченица во ова политичка анализа, сакам да подсетам за една работа и признаам
еден неспорен факт. Подсетувам дека на еден ден пред одржување на лидерската средба во дебатна емисија на електронски медиуми реков дека лидерска средба ке биде разговор за глувонеми според тоа како се одвивала средбата и како се однесувата Димитер Ковачевски и неговите соработници после средбата. Повеќе од јасно е дека јас сум бил нелосно во право, но ред е да кажам дека застапувам мислење оти нема потреба од таква средба. Се покажа дека не сум бил во право. Целосно ме демантира Христијан Мичковски, кој со политичката стратегија применета пред за време на одржувањето на средбата и по неа јасно ни покажа кој има морал, а кој не. Кој е човек од збор во политика, а кој лично без образ во политичкото настапување и однесувањето пред јавноста. Толку, а сега да одиме со анализата со ин медија рез на лидерската средба. Конечно се случи дълго очекување и не сакана лидерска средба помегу Димитер Ковачевски и председателот на владата на Република Македонија и предводник на коалицијата, предводена од СДСМ и Христијан Мичковски, председател на ВМРО ДПМН и лидер на опозицијата, предводена од ВМРО ДПМН, званично као предмет на разговор на истата се најавува евроинтеграциите и добрососедските односи, а реално сега, кога и гори под нози на власта, таја сакаше да разговара за уставните промени под диктат на бугарскиот државен естаблишмент. Опозицијата беше отворена и искрена и без политичко лицемерие предлагаше тоа што го мислеше и за што се залагаше да се разговара за одржување на избори, бидејќи е убедена дека уставните измени под диктат услов нема да се реализира и така натака. Нема ниту да отпочнат. Во поглед на подготовките за лидерската средба ги нагласувам следните факти. Мичковски направи темелни припреми и при тоа беше максимално транспарентен, свикувајки ги највисоките органи на партијата, каде изгради партички став за средбата, а изврши и консултација со коалиционите партнери, при што партичкиот став го зајакна и со поддршка од коалиционите партнери такво нешто не видовме кај Ковачевски, СДСМ и коалицијата на власт, или барем немаше
са станоци во 70 мегу коалицијата партнери и средби на лидерите од владината коалиција, регистрирани од јавноста и медиумите, така да мислам дека Ковачевски на лидерската средба дојде при лично неподготвен дури и во поглед на агендата, така наречена дневниот ред на средбата. Може би една работна група составени од членови на двете страни ќе успееше да дефинира јасен прецизам и утврден дневен ред за стрелбата, што ќе е и помогне на јавноста со сигурност да знае зашто се разговорало на стрелбата и за кои конкретни прашања имало обид за договор. Тоа не беше направено на нормално е разногласието по истата. Веднаш по стрелбата ги чувме изјавите на владата. Актери, првини и Мичковски, а веднаш по тоа и на Ковачевски и бидејки, и едниот и другиот беа јасни и недвосмислени во своите искази, ама апсолутно нема никаква потреба сега во денове по стрелбата. Некој, а тоа се представниците на власта, да ни толкуват. Да ни толкуват кој што казал, бидејќи самите видовме и чувме, а нема потреба и никој да ни толкува кој што сакал наводно да каже од причина што сивата материја што ја поседуваме во мозокот се уште не служи и многу добро за разбравме кој што ни каза за што се разговорало на стрелбата и дека договорот не е постигнат. 5 години од подписувањето на преспанскиот договор уставно име смениме и е од Европа не видовме. На 17 јуни 2018 година во малото село Нивици Псарадес по грцки на брегот на Преспанското езеро од грцка страна Скопје и Атина го подписае договорот од Преспа со кој се затвори долгогодишниот спор меѓу двете земји и се отвори патот за нови перспективи во билатерални односи, јави дописниката на Мија од Атина. Договорот кој многу мина го смета за исторички, но и модел за мирно решување на споровите го подписаа тогашниот министер за надворешни работи на Република Македонија, не вели Република Македонија, знаете ка вели, но за мене Република Македонија и Грција, Никола Димитров Кодошо Шпионо,
и Никос Кациас во присуство на тогашните премиери Зоран Умоболенио и Алексис Ципрас, последникот во преговорите Мети Нимис, поранешниот еврокомесар за проширување Јоханес Хан, поранешната висока представничка на ЕУ за надворешни политики и безбедноста Федерика Могерини и други високи меѓународни представници, како и представници на двете земји. 8 месеци по подписувањето и откако беше ратификуван во нашето собрание и во грцкиот парламент договорот на 12 февруари 2019 година и официјално стапи во сила. Станот ниту согласност договореното. Република Македонија се преименуваше во Република, не ја кажува, Македонија. Државност, државјанството стана македонско државјанство на Република Македонија. Не е така, почитувани слушатели. Не сакам ниту се тоа да го кажа. А јазикот македонски. На решението му преходеа преговори што трае 27 години, периодично беа со позасилено темпо и почести стредби, но имаше и периоди кога беа во застој и прекин, но секогаш завршуваа без заедно прифатливо решение се до крајот на 2017 година, кога се интензивираа разговорите по речиси. Тригодишен застој и беше постигнат договорот. Со решението на за нашата земја се отвори патот кон НАТО и ЕУ, а на југ доби земја пријател, но и сојузник, како што често велат политичарите и од двете страни на границата, а билатералните односи се на завидно, не на завидно ниво, како од политички, така и од економски аспект. Република Македонија стана 30-та на членка на НАТО, а грците воено авиони се одговорни за нагледување на македонскиот воздушен простор. Во Грција и ако една година по подписувањето се смени власта, сепак договорот се почитува, а интензивирана е соработката меѓу двете земји во низа области, како што се економијата, енергетската и официјална Атина и понатамо е силен поддржувач на европска перспектива на Република Македонија. Почитувани слушатели, така вие нашите мисле, не. Грција е најголемиот душман на Македонија. Ке ми памните вие зборови, ќе видите Грција колку проблеми ќе ни донеси за скоро време. За разлика од предизборниот период во 19-та година, кога договорот од Преспа беше една од главните теми за
конфронтација мегу партиите, особено мегу Сириза, Сириза и нова демократија, овој пат како и во пресред на изборите на 21 мај, така и сега пред следните на 25 јуни решението мегу Скопје и Атина, главните грчки партии воопшто не го ни споменуваат. Во однос на имплементацијата на договорот постојата одредени доцнения од грчка страна, како што се одржувањето на вториот совет на високото ниво и ратификацијата на трите меморандуми за соработка со парламентот. Согласност, договореното, Советот на соработка на високо ниво, предводено од премиерите на двете земји, ќе се состанува најмалку еднаш година и ќе биде надлежно тело за правилно и нелотворно спроведување на оваа спогодба и акцијскиот план кој ќе произлезе од истата. Првата и единствена меѓународна седница беше одржана во Скопје во април 2019 година при посетата на тогашниот грчки премиер Алекси Ципрас, додека пак на втората домакин треба да биде Грција. Решението на спорот со името целосно ги нормализира билатералните политички односи кои влегува во нормален тек со редовна и активна мегусебна комуникација со средбите и посети, а резултираше и со прва официјална посета на Грција на председател на Република Македонија, како и прва официјална посета на грчкиот премиер на земјава. Во октомври 2021 година председателот Стефо Пендаровски беше првиот шеф на државата кој ја посети Грција и со високи почести беше пречекан во Атина. Додека пак помалку од една година по подписувањето на договорот во април 2019 година, тогашниот грчки премиер Алексис Ципрас го посети Скопје и се одржа првиот совет за соработка на високо ниво, кој го сочинуваат представници на двете влади заеднички, предводен од премиерите. Премиерите на Република Македонија, како предходниот Зоран Моболенјо, како и актуелниот Димитар Ковачевски, неколку пати беа во Грција на различни настани во земјата, а во изминатите 4 години додека нова демократија беше на власт, се стретнуваа со до неодамнешниот грчки премиер Кириакос Мицотакис. Почитувани слушатели, ајде ќе одиме со песна и ќе се вратиме да продолжиме со нашите останати изјави.
Почитувани слушатели, една ќе биде Македонија. Една ќе биде, ќе дојде времето. Одиме понатамо со нашите останати изјави. Мичковски влегуват велико. Мичковски влегуват во политика, галтари излегуват милионери. За се да се испита потекло на имот. Да. Во политиката имаме многу политичари кои што влегуват галтари, излегуват милионери и ценам дека имотот на голем дел од тия политичари и нивните потесен круг семенства би рекол во прв ред изнесува веќе во милиарди и тоа би рекол неколку милиарди, така што пред да влеземе во тој ветинг на суството, кој што е памфлет од Баранија, јас предлагам да се искористат постоените законски надлежности кои што ги има и управата за јавни приходи и останатите институции во Македонија и да направиме ветинг на политичарите, вели председателот на ВМРО ДПМН професор доктор Христијан Мичковски, запрашан
за став во врска со ведингот во судството кој што се споменува во јавноста. Од теренската активност за посета на реализирани проекти во општина Аеродром во рамките на акцијата ова е Македонија за сите Мичковски истакна дека нуди тој и неговото најтесно семејство да биде прв пример врз кој би се спроведел ведингот или потеклото на името врз политичарите. Мичковски додаде дека во Македонија многу е лесно да се испита стекнатиот имот и доволно е да се видат луксузно изградените недвижностни и луксузни автомобили кои се возат по македонските патишта на чие по собственици, на чии собственици, ако им се побарат потеклото на текнатиот имот, ке се види дека пријавен им е само 1% од тоа што поседуваат. Еве јас сум го казал тоа. Нека почнат од мене и од моето семејство, како прв премиер, еве јас лично се ке ставам на увид. Нека тргнат од мене и ќе покажам потекло на имот. Многу едноставно можете во Македонија да го видите потеклото на луѓето без разлика дали се политичари или луѓе кои што се активни во општенството. Мицкоцки, ВМРО ДПМНЕ, нема да оди против своите роди. А ВМРО ДПМНЕ, СДСМ, одбегнувајки да каже кој од двата предлози е прифатен, ја отфрлија историческата шанса за еднината на Македонија и одбрана да работат за себе. Туркајки богатски диктат. Околу темата со уставни измени, изминатите две недели бевте сведоци на жестока хаика од власта, на море од де дезинформации, лажни етикети. Тоа беше не возата со која власта да дуи и СДСМ ни каза дека е совршно јасно дека нема план за заштита на Македонија, освен да продолжат да го барат истото она што го бара и Бугарија од нас. Ова нивно однесување го препознав и поточно знаев дека не сакат договор и дека ќе се вплеткат во лаги, во недостиг на храброст да се соочат со народот и она што народот го бара. Јас надов два предлози за излез кои се базирани пред се на нашите, на нашата и националните интереси, нашиот идентитет и јазик, и кои во едно содржат и гаранции за продолжување на нашата европска еднина. После две недели одбегнување од нивна страна да кажат кој предлог
тие го обират. Јасно е дека ја отфрлија историчката шанса за иднината на Македонија. Одбраа да работат за себе, туркики бугарски дитакт истакна вечерва председателот на УМРО Дипмане, професор доктор Христијан Мичковски. Мичковски додаде дека ова тема тука за затвора, ја затвора со јасна порака, уставни измени под бугарски диктат нема да има. Ниту сега, ниту кога било во иднина, а во МРО Дипмане нема да оди против својот народ. Тоа го кажав пред година дена, недалеку од овде, пред владата на Република Македонија. Тоа го кажувам и овде. Уставни измени, додека јас сум председател, под бугарски диктат нема да има, нагласи Мичковски. Власта, ако се вразумни, во што не верувам, туку сум да разговарам единствено за она што ќе значи исполнување на еден од двата предлози кои ги дадов. Тоа се нашите црвени линии од кои нема повлекување, а за најавите дека ќе разговараме со пратеници, ќе им кажам и ќе им порачам ова не е 2018 година. Друго време е, пратениците на ВМРО Дипмане се последниот брани кој нема да попуште под каква и притисоци тие да прават, зашто и тие знаат и народот знае дека им се изборни деновите, а изборите стануваат единственото решение за излез од кризата, рече председателот на ВМРО Дипмане. Димитриевски, движењето што ќе го формираме и презентираме во октомври ќе биде главниот носител на иднината, на иднината власт. Идејниот творец на граѓанското здружение за наше Куманово и актуелен градоначалник на Обштина Куманово Максим Димитриевски денеска гостуваше во емисијата утринска на тема на Телма, на телевизија Телма, каде што информираше за активностите и проектите што се спроведуваат на локалното ниво за граѓанското движење што треба да се формира, како и за политичката состојба во земјата. Тој потенцираше дека 90% од неговите активности за насочени на креирање на нова програма и нов буџет за следната или за наредните 3 години, каде што ќе бидат имплементирани постоечките програми што се насила на плата на стресвата, на стресва и постигнување на по-високо ниво на застеди. Во попладневните часови се посветувам на Сдружението за наше Куманово и сите останати сдруженија во државата веќе
веќе во септември верувам и ке формираме нов субјект за политичко движение, тоа ќе зависи од сите тие сдруженија за кои веќе информираме и во октомври ќе ја најавиме нашата платформа и програма. Имаме одличен тим кој што јавноста ќе го слушне во септември и ќе оставам простор самите тие да се откријат. Граѓаните се познати по градовите каде што формираме сдруженија во 8 градови, тоа се луѓе од локално ниво, а во Скопје ќе и ги слушните во септември, рече Димитриевски. Таче брза да се искапе во Црното море, за побрзо да станеме чисти бугари, сигурно. Како веќе да се искапале во Црното море и да станеме чисти бугари, политичките пресноеци од СДСМ, де новиве мантрат дека дури и кога германскиот Бундестаг донесе резолуција за поддршка на европскиот пат на државата и дополнителна потврда за македонскиот јазик, идентитет и посебно Мицковски и Депамане не успеале да лобират да нивни сестрички партии да гласат за резолуцијата. До сега на сите им беше јасно дека политички со својата сервилност оддамна се водат како неоврховисти и отворени негатори на македонизмо и на македонците. Воопшто анализира пресинг телевизија во текстот «Таче брза да се искапеме во Црното море за побрзо да станеме чисти бугари». Во анализата се подсетува на понижените повици на бившиот премиер и председател на СДСМ Умоболиньо Заев, кој ги моли своите функционери па и граѓани да го почитуват уставот, а со тоа и да го користат новото име на државата, но и на актуелните повици на неговиот наследник, наместник Димитър Ковачевски, кому повеќе од се му се брза да се истуркат уставните измени зашто побрзо да се престори во Бугари. Такво чувство се добива ако се следат последните партички сообщени на владичкиот СДСМ и на неговите највисоки функционери. Овие не дораснати политички преснојци, како да не го знаат стариот виче, оној де што велеше што ке се добие ако македонец се искапе во Црното море, па чист бугарин, нели? Да,
не го почитувате уставот на државата и името на својата земја. Јас можам да разбирам дека некој не се согласува со ваквиот процес. Но сите се согласуваме со демократија и демократијата, вели тој, е новиот устав кој што е изгласан со двотретинско мнозинство за ради идните перспективи на чедата на младите, на нашите интеграции во ЕУ и НАТО, односот кон уставот на државата, кажува секој поединец каков и е, каков е всушност, велеше умоболенио Заев, пишува во текстот на Прести телевизија. Во текстот се собствени фактите, од кои јасно се чита која е улогата на СДСМ, а која на ВМРО да помане во отворањето на богатската пандорина кутија и во затворњето на европско пат на Македонија. Кој го подписа целосно асиметричниот договор на добрососедство, пријателство и соработка во Мароде Памане или СДСМ? СДСМ начело со умоболенио Заев, така, а со кого го подписа? Со Бојко Борисов од ГРБ како премиер, а ГРБ е сестричка партија на СДСМ или на ВМРО да помане, на ВМРО да помане, така. А зашто Борисов го подпиша со СДСМ, а него не со ВМРО да помане? Зашто најде овци за стижење? Политичките пресноечи, кој и дете од мајка крадат за да дојдат на власт. Кој го прифати и тоа без постигнување политички консензус и така натака? Француски, а во суштина чисто бугарски предлог. Во Мароде помене или СДСМ? СДСМ исто така. А кој го протна условот за внесување на бугарите во македонскиот устав? Бугарскиот председател Румен Радев. Така е, Радев е представник на бугарската десница или на бугарската социалистичка партија на БСП. Така е. А БСП е сестричка партија на ВМРО да помане или на СДСМ. Така е. А кој беше бугарски премиер кој го протурка така наречени француски, а во суштина чисто бугарски предлог? Кирил Петковски од Промените продолжува, така е, за тој ист Кирил Петков кој во суштина ги издигна бугарските услови на ниво на европски председателот Стефо Пендаровски, не убедуваше дека бил лесен, Нелсон Мандела во однос на министрите од ГРБ на Бојко Борисо. Така беше или не? Да. Не, треба да ја ставиме и изјавата на Пендаровски. И сега кој вели дека
вметнуванието на българите в устава е само почеток на български барания. Под председателката Илиана Йотова, коя исто така е от редовите на БСП, односно от сестричката партия на СДСМ. А кой вели дека македонците постоят от 1944 година и дека Македония е Бугария, треба да се отнесуват како Романия и Молдавия или како Гърция и Кипър, односно како еден народ в две държави. Бугарският европратеник Ангел Ковачки от редовите на гърб. Истиот гърб, с кой СДСМ го подпиша договорот от 2017 година, е истиот той Андрей Ковачки, им честиташе на двете германски партии от позицията за тоа, што не гласале за резолюцията на Бундестагот. Айде и вака да погледнеме на шемата. Бугария доби ротациона влада. Първо премиер от редовите на ППДБ. А министър за надворешни работи от ГЕРБ. По 9 месеци, ако обстои владата, премиерот и министерот за надворешни работи ќе бидат обратно избрани. Дали тоа ќе значи дека нашата влада първо ќе паузира во преговорите двете месеци, па ќе ги продължи и обратно, за да го чека бугарскиот Нелсон Мандела, глупости на квадрат, или за тоа ќе бидат виновни ВМРО, да помане и Мичковски, прашува пресинг телевизија. Почитувани слушатели, ќе одиме со песна и ќе се вратиме да продолжиме со нашата програма. Дали некој земјо мила, дали некој право има, свето име, света црква, да ти продава. Дали некој земјо мила, дали некој право има, свето име, света црква, да ти продава. Thank you.
bi prava majko mila, tak bi prava nigde nema, samo lagi sledski piša, da te izbriša. Tak bi prava majko mila, tak bi prava nigde nema, samo lagi sledski piša, da te izbriša. Почитивали слушатели, после ова прекрасна песна ќе одиме крз компјутерта. Имаме на Христо Ников со еден шиптар, само не сакам ниту името да му кажа. Ајде, само вистина, мисла, програма да се кажа. Ајде, видиме шо ќе слушнеме од неме. Почитувани, добродојдовте, најновото издание на Само Вистина. Ви благодарам што сте со нас. Јас сум Михаела Димовска. Денеска во студиото имаме двајца гости. Станува збор за Христо Никовски, поранешен амбасадор, и Алберт Муслију, политички аналитичар. Добродојдовте. Добро. Ке почнам со вас, Муслију. Виднаш со она што беше денеска едно од најактуелните работи. Наспроти оптимизмот на владата дека е можно да влеземе во Европската унија до 2030 година, доколку ги внесеме бугарите во уставот и со тоа нели ги почнеме преговорите. Денеска поранешниот председател на Македонија Бранко Црвенковски на трибина рече дека вакво нешто, рече си, е невозможно. Како гледате на оваа изјава на поранешниот председател Црвенковски, особено што ја дава во еден сензитивен период кога власта се обидува да обезбеди двотретинско мнозинство за уставните измени? Добро, сега, двотретинското мнозинство, уставните измени и динамиката на членување се различни работи. Ми е секако дека не може да станеме членка до 2030 ако не направиме уставни измени. Значи, тоа е предуслов за да почнеме со затворањето. Јас сум по-оптимиста дека тоа може да се случи, наречито ради политичкиот момент и геополитичкиот момент, со сите случувања кои се случуваат во Украина, дека тоа е можно, ни докажала Бугарија со Румунија дека тоа може да се случи, затоа што кога постои позајакната желба, нели, и интерес, и геостратегија од нашите европски партнери, дека тоа може брзо да се заврши. Ја неколку пати порано сум рекол дека мислам дека во најбитните поглавја
ние сме понапред, дури и од двете преговарачи долгорочни со Европската унија и од Србија и од Црна Гора. Во Србија имаше дебата пред нели други прашања да станат главни во нивната во нивниот политички дискурс за уставните измени да формираат судски совет, значи да направат работи кои ние веќе подолго време ги имаме. Добро, но тие 9 и 11 кои ни веќе се во да. Процесот. Да, а сега ти кажа, уште разговара прошла година за формирање на судски совет и така некои реформи во главните поглавја, така да мислам дека тоа може да се случи. Јас сум, например, повеќе дилеми имам за одредени други поглавја, значи за монополите, за екологија, дека тие повеќе енергија ќе ни потрошат, отколку овие, каде што има некоја динамика и има некој ритам, секако дека треба и нивното присуство поголемо од европските партнери и зголемена политичка волја од нашите политички партнери. Сега како ја гледате изјавата на Црвенковски во овој период, ваква како што е дадена? Сега не знам опружувањето кое било, тоа е став на Совет на амбасадори на трибина. Значи тоа е трибина, тоа е сепак став на влијателна личност и личност која знае како функционира и владата и председателската позиција, така да немам дилема во нит во стручноста, нит во посветеноста, нит во како да кажам, познавањето на разликите, но не знам колку е разликата во години тука. Сепак сме ми е 2023 година, не сме ми е, значи 7 години би имало да се завршат тие преговори. Е сега тука не верувам дека и владата може во минут да го погоди. Ова позитивна волја ја гледам и од другата страна, значи и од фон дер Лајен, и од влијателни европски политичари, дека ова динамика ќе се забрза. Ми е тоа многу брзо ќе го видиме и со менувањето на статусот и на Молдавија и на Украина во тој евроинтегративен процес. Ако може Украина да напредува држава која не го контролира цела, не ја контролира целата своја територија, која има една сред војна, значи политичката волја не фали од Европската унија. А мислам дека би било абсурдно да очекуваме дека Украина би се учленила пред нас. Значи има тука елементи. А дали е погоден моментот, тоа сепак не сум ја дал ја таа изјава. Да, Никовски, да беше Црвенковски пример, дали ќе успееше некако да го изменаджира сега да беше пример, зборувам овој цел процес, дали на поеден прагматичен начин ќе се одвиваше за сите да бидат задоволни? Што мислите? Видите, прво е добро. Прво е добро што Црвенковски излезе во јавноста. Знаете, поранешните председатели имаат одредени привилегии и обрски. Со одредена цел да тие бидат присутни во јавноста, да укажат своето мислење. За жал Црвенковски ретко се јавува. А видите, што апропова што викате да беше премиер. Видите, за многу работи го критикува Црвенковски, јас го критикувал. Меѓутоа, да беше тој премиер, до ова дереѓе Македонија никогаш немаше да биде донесена, затоа што тој имаше многу прецизни и јасни ставови за некои фундаментални прашања, кои некои ги разреши на еден безобразен, капитулански, предавнички начин. Се што кажа, оно што е пренесено барем во јавноста, е точно, разбирате. Ова околу приемот на Бугарија и Романија во Европската унија, тие беа примени само како соседи на Русија. Да не беа соседи на Русија, уште ке беа во чекална така што сме и ние. Не теоретски, него ни апсолутно е невозможно Македонија да биде примена до 2030 година. Некој велат и порано. Да, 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 али Ахметиричи за 3-4 години, разбирате. Само да се согласиме дека сакаме, разбирате, и завршена работа. Мислам, тоа се смешни изјави. Меѓутоа, дори и подпредседател на владата го подржа дека тоа е можно, али тоа од неговата партија, па и немаше друг избор. Видите, јасно е дека Европската унија нема уже 10 години да се проширува, најмалку. Тоа го кажа јасно и Шолц, и Макрон, двата главни лидери на Унијата. Доека не се реформира Унијата, нема проширување. А реформирањето на Унијата, се оно што го замислуваат од промена на начинот на гласање и така натака консензусот, тоа 10 години може би е малко. Тоа е првото. А второто, Македонија утре да ги почне, како што рече и Црвенковски преговорите, 15 години се малце, а може и никогаш нема да станеме членка.
ќе ви кажам само два конкретни примери кои се тука на маса и кои секој треба да ги знае. Црна Гора преговара до 2012 година од јуни, 11 години на почеток е. Србија преговара од јануари 2014 година, рече си 10 години на почеток е. А овој Јорданова Малинка, која е веројатно еден од најголемите експерти за Европската унија во држава, рече, добро ќе биде на некоја дебатна емисија, добро ќе биде ако Македонија од 2030 година ги започне преговорите, разбирате, не да влезе. Значи, еве само да бидеме концизни, ако има предпоставка да влеземе во Европската унија во 2030 година, ние можеме на крајот на годинава ќе заврши овој скринингот. После скринингот, не почнуват веднаш преговорите, да смениме и устав, и име на држава, и не знам, и уставен порадок, не почнуваат веднаш. Црна Гора чекаше година дена на нови патокази во Унијата после завршен скрининг. Србија чекаше две години. Еве, ние да не чекаме воопшто. Епа, зашто тогаш не велат дека до 2030 би станали? Тоа, видите, власта сега што нема никакви резултати и тоа е едини опиум за народот кои го лажат, наједноставно кажано. Значи, ако ние ги почнеме преговорите, еве, веднаш после завршување на скринингот, значи, јануари 2024 година, ние за 5 години можеме да завршиме преговори. Црна Гора нема никакви проблеми, а 11 години преговара. Затоа што тие 5 години се до 2028 година, 29 и 30 се ратификациите, разбирате. Велам, теоретски, а после можеме да имаме во Италија, ако сакате, кои ќе почнат преговорите, почнуват нашите нови голготи, кои ќе бидат страшни. Грција се јава метално молчи после преспанскиот катастрофален договор, тие постигна една цел и сега се во мирување. Дента кој ќе почнеме да преговараме, тие ќе гледат со една лепеза на нови барања. Тоа му го рече всушност председателката на... Сакам да посветиме на овој дел. Само да ја завршам реченицата. Тоа му го рече председателката на Грција, која беше Пендаровски таму, му рече, слушајте, едно чудо работи има кои треба се решат. Ќе ги решаваме во преговори. Добро, сакам малку да... Прво, дека не се сложувам, само не се сложувам, пошто е по овој став ми е треба сите апчина да пиеме, пошто сме биле тем промашени. Прво, Црна Гора не е дека немаше проблеми, Црна Гора имаше проблеми, и јас сум прилично убеден да ќе видат и граѓани. Какви проблеми имаше Црна Гора? Имаше внатрешни проблеми, таму имаше инциденти, како се... А што ти инциденти, јас спречија преговорите за Европската унија? Па, ја... па видите. Ама, види, Црна Гора имаше две години технички премиер. Што менува тоа? Ама, валјда менува нешто. Ништо не менува. Епа сега по тебе, преговорите по мене менува. Па, преговорите епа сега, ако течат преговорите, тие се затвараат. Ако не ги спроведувате или не ги течете преговорите, и технички премиер има две години, тоа е различно по мене. Види, да се, Европската унија да не сака да се проширува. Ама... Тоа е основното. И затоа прави пречки и прави значи, тие европски и лидери кои идат тука ни велат треба да почнете со реформи, со процеси, тие не лажат. Лажат, да. Епа сега, тие се водат свата може би некој балкански политичар може лесно да лаже се. Ама европските ма да се поотговорни. Кој ти тоа е мој став. Па ја мислам така. Ама јас викам дека не е ама така. Ја викам различно. Ја ќе своите интереси. Сите европски политичари кои не убедуваат да го смениме името, кои не лажеат, после тоа ста наши ама, добро, пријатели, ми, кој смести дека совеста ги гризе, бидејќи Македонија тој што те лаже од него, тој што те лаже од негов интерес, тој што те лаже од негов интерес, нема грижа и на совест. Зашто да нас не излажат, ние многу битните држави. Ги решава нивните проблеми, затоа е платен. Кои проблеми решава Германија со нашето со нашите уставни промени? Затоа што е Македонија срам за Европската унија, значи за претседа во Германија и за Франција. Затоа што 30 години не детираат како да сме заморци. Срамот и интересот се различни категории. Еднаш ми велиш имат интерес, после ми викаш се срамат. Ти се срамат. Ја верувам дека себе, да. Ја верувам дека се срамат за некои грешки што ги направиле и тоа во блиско минато. Ја мислам дека и се ги прават истите. Абе тоа е твој став сега. Ја можам мојот да го кажам. Тако. И мислам дека поради тој срам кој го чувствуваат за блиското минато имаат зголемена волја, спремност да ни помогнат во процесот. Да. Тоа не го покажуваат. Тоа не го покажуваат. Напротив, се одесуваат. Па сега го покажуваат. Ние имавме една резолуција на Бундестаг таму, тоа е знак на добра волја, не е знак на мака или на долг. Тоа е знак на добра волја. Не, резолуцијата е чиста
ултиматум Македонија да ги смени, да го смени уставот. Чисто тие пратеници, е па сега тоа има некоја конспирација европска, сите пратеници во Европа се собираат тајно Европа негде. Европа има свој интереси и сите се должни да ги бранат. Сите европјани се собираат тајно негде и права стратегија како нас нели да не така да не некако замајат, да не излажат, така пошто се сме многу битни. Мислам тие теории за мене се неиздржани. Ако, второ, тој е право. Второ, тој процес. Не, точно дека мора да трае 15 години. Турција, Украина, Лија, 40 години преговара. Ама има држави кои преговарали пократко. Ја верувам и сум убеден дека ние сме понапрети од Црна Гора и од Србија во многу сфери, затоа што се поголеми системи. Црна Гора имала проблеми, технички премиер имаше. Колку може технички премиер да наметне динамика за реформи? Второ, сум уверен, и тоа ќе го видиме пред да заврши насиот скрининг, дека динамиката на Црна Гора ќе се забрза. Затоа што ќе има политичка влада, чија политичка влада и насловот на победникот е еднината во Европа. Што ништо така, не значи. Ама, може би тебе не ти значи, ни им значи. Може ли да изберат некој друго? Да ставим Црна Гора на страна. Ти ми кажуваш ставови, ти ми кажуваш ставови, ја те слушам, ти не ми допушташ, ја да го искажам својот став. Добро, се извинувам. Се извинувам. За да дојдеме нели до тоа членството во Европската унија, нели прво треба да се направи она што не е обврска, да го смениме уставот. Е сега, дали сметате дека власта направи една погрешна PR стратегија што се однесува до Мицкоски, секојдневно излегува на пресконференција, нели вели дека Ковачевски триумфирал, дека го седнал на маса Мицкоски, дека го убедил нели за уставните измени да биде денес, како слушаме дека нели за како беше за германската сестринска партија не дала поддршка, го прозива. Па добро, тоа го видовме, не да. Тоа нешто тајно. Не мислите дека малку си одат контра себе? Ја имам свој став околу ова јавно препокување на двете страни. Ја мислев дека после состанокот малци ќе бидат повоздржани, но очигледно нешто негде фалеше, има некој дефект во целиот процес. Значи, за некој барања, сега слушам дека Иво Моро инсистира, на две барања, едно дуј да не биде во проширената влада и второ да има одложено действие. Значи, за двете прашања, сепак адресата е различна. За одложеното дејство треба воно да биде поактивно, да оде у Брисел, во сестринските партии, да ги убеди нив во тој Европски совет да изгласат одложено дејство. Значи, не е тоа нешто, ја не знам и зошто без дејство не се сложува. Тоа не е спорно, дека никој овде не ќе веднаш тоа да се направи. Ама дека имаме обврска, имаме, согласно преговарачката рамка. Ако Европската унија, Европската комисија прифати одложено дејство, не верувам дека било кој здраво разумен тука би имал против тоа. Но адресата... Треба се бара тоа. Не, Алфред, треба се бара тоа. Никој не го бара тоа. И тоа е проблем. Ама сега, ја не знам дали го бара. Дори председател од мене дека тоа не е реално. Држава, Ристо, во која... Ја не знам држава во која преговорите помеѓу две држави или една држава Европската унија се вода преку телевизија. Валјда нешто барале. Валјда оваа преговарачка рамка е различна од стартните барања на двете страни. Тука, која мислам двете страни, мислам на Бугарија и на Македонија. И таа објективно е различна. Исто кој што е беше различна и Грчката. Сега ми е, не дека не памтиме какви протести имаше у Грчка, затоа што при самото сполнување на името Македонија, тие паѓа у транс. Ама сепак дојдовме до некој компромис, по мене. Не дојдовме до капитулација дојдовме. По тебе капитулација. Капитулација, тоа е катастрофална. По мене дојдовме до издржан компромис. По тебе катастрофална. Ама, Ристо, ти си имаш своја мизија, не можеш да ми го наметнеш твоето мене. Не, јас го кажам моето. Па, ќе го кажам моето, веднаш после. Не, па кажи го после мене, допушти ми да го завршам. Ајде, добро. Така да, верувам дека тие уставни измени треба се направат. Дека условите се изводливи, првиот услов, видовме дека дуи прифати да не биде дело та проширена влада. Втората е, ако Брисел прифати, тогаш немаме дилеми. Проблемот, ако Брисел не прифати, ми е сепак со седнувањето, со барањето за одложено дејство,
на некој начин е прифатено дека уставните измени не е спорно да се направат, не е драматично да се направат. Добро, тоа Ковачевски повикува на работни групи, Мицкоски вели нема да прифатам нели по бугарски диктат. Тоа е пиар од на другата партија. Европската унија вели нема промена на преговарачката рамка, еве го слушнавме и Сарацин рече претходно, Гир рече дека не може да се случи нов договор, нова преговарачка рамка и така натаму. Сега како да се најде заеднички јазик во однос на овие работи? Треба седнат да го најде заеднички јазик. Видите. Прво мора се знае и нашава јавност не е доволно информирана околу тоа. Преговарачката рамка е прецизирана од страна на Европската Унија. Македонија ја нема прифатено. Чим не си прифатил нешто, не те обврзува. И кој ќе дојде моментот да го, прифатиш тоа, може да кажеш не. Така да сите тие, да нечам, повторувања и така натака дека е завршена приказ да нема промени се лажни. А во која смисла тоа е манипулација? Дозволи се да завршам. Значи се лажни. Во како читате документите кои се усвоени од Европската унија, вели дека прво Македонија не ги почна да преговорите. Тоа треба исто да биде јасно. Разбирате, ако вие поднесете барање на факултет, односно сакате да бидете приемени на факултет, сакате, и ако има приемен испит, вашата пријавница ништо не значи. Ние сме се уште пријавени. Дојка не положиш приемен испит, так, не си... Така сите знаат дека условата менува условот, е менување на условот. И втората меѓувладина конференција. Значи, на втората меѓувладина конференција, Македонија ќе биде презентирана оваа преговарачка рамка и Македонија ќе може да ја прифати или одбие. А преговарачката рамка се сите безобразни, како сакате, антиисториски, фантазмагорични бугарски барања се во неа. И тоа е наша капитулација нова. Во се. Па сега. Па вие да ставите во преговарачка рамка протокола. Протокол е записник од некој состанок. Да. Тоа е нешто надвор од умот, разбирате. Ние сме го прифатиле. И затоа сите овие па меѓу себе дозволи. И затоа сите сме го прифатиле, затоа што некој капитулира, ние сме го капитулирале да влезе таа е прецизирана со наша согласност. Тоа е договорот Петков-Ковачевски, разбирате. Прифатен или не? Види, преговарачката рамка е резултат на договорот Ковачевски Петков. И тоа втор француски предлог нема врска, има еден само. Баш има. Не, па рече француската амбасадорка, рече Бугарија се смее, вика што амбасадор си правите бајрам на умот, се дозволи. Значи, таа преговарачка рамка, која е прецизирана со наша согласност, ние не сме ја прифатиле. Ние сме дали согласност да се така формулира прифаќањето формално и официјално, разбирате? Јас можам да кажам дека ќе купам Мерцедес. Утре ќе чам пари немам, не купувам Мерцедес, разбирате? А може да сум потпишал да ќе купам Мерцедес. Не, немам пари. Е, значи, кој ќе дое втората преговарач, овај меѓународна конференција, кога и да биде таа, ако ги смениме, ако го смени уставот, не дај Боже тоа да го направим, што ќе биде катастрофа за Македонија, разбирате, тогаш Македонија може да каже не. А дека има зашто да каже не, цела листа е тоа. Добро, тоа нема врска со кобрашките. Реално, со промена да направиме на паралел. Затоа Македонија има уште збор. И тој збор ќе биде дефинитивен. И сите тие, чујќи нашиот претставник кој вели, јас би сакал да има одложено, меѓутоа, тоа не може. Па некоја должност да ги брани и да завземе позиција која ќе биде во наш интерес, разбирате. Виетнам имаше 600.000 американски војници и ги истера, ги победи. Разбирате? Затоа што беше спремен да се бори. Ако ние не се спремен да се бориме, па ќе не газат и треба да не газат. Прво, преговарачката рамка е таа. Второ, да направиме една паралела со приемниот испит. Приемниот испит вие може да го положите и ако не ги поднесете сите документи, нема да ве прием, да ве примат на факултет. Приемниот испит е завршен овде. Условот е да се направат уставните промени за да почне отварањето со поглавијата. Дека преговорите се почнати, се. Затоа го имаме скринингот. А тие, отварањето на поглавијата ќе се, презентирањето на скринингот ќе се направи на втората меѓувладина седница и таму согласно и тоа што го каже и амбасадорот Гир. Таму има и акционен план, има конкретни таймизи што треба да се направи. Не е тоа само некој семинар или симпозиум на кој ќе се кажат ставовите на Европската унија. Туку конкретно за сите погледачи се има и акционни планови и што треба се сработи. Не, има само за Малцинство, да, акционен план има само за Малцинство. Не, се, таму има екологија, има... Може да ви цитирам, јас има акционен план, има само за Малцинство, да, нема друг акционен план во преговарачката рамка, само за Малцинство. Ама акционен план... И затоа е што е свързано со уставните промени. Прво, сега да не правиме некои магли. Акционен план
план во однос на резултатите од скринингот, а не прави скрининг Европската унија само за законите кои имаат врска со малцинствата. Прави за екологија, за економија, за точно, ти го си право. И што, тоа оно што го реков преска, на Црна Гора и требаше година дена после скринингот да почне преговори. На Србија две, знае зашто? Да, зашто, затоа врз основа на тие што ти ги кажа, сите тие скринзи што ги прават, се прават нови патокази, се прават нови програми, нови екцијни планови, се подготвува Европата уште година или две. Значи, ако тоа е година, нека биде година дена, ќе се 25-та година. Поставот, и за 3 години, ќе се преговори да биде смешно. Амбасадорот Гир, кој сигурно е поупатен во нивната динамика, е дека тоа се представува со се акционите планови, со се обврските кои ги имаме, што треба да направиме на таа втора меѓувладина конференција. Тоа он го каже, тоа може да се провери, пошто беше јавно интервјуто. Така да за тоа немам дилема. За катастрофите, ја мислам дека е катастрофа ако ние сами себе си не си го реализираме правото да почнеме со преговори. Трето, преговарачката рамка со нашата влада ја разговарала Европската комисија, а Европската комисија со своите држави членки. Четврто, преговарачката рамка се менува само со консензус од другата страна, каде што се уште... Ако ние го спориме, да, тие ќе мора да прават нова преговарачка рамка. Не, тие ништо не мора да прават. Тие дефинитивно ништо не мора да. А што ќе не остава така нас? Не, па така не оставиле, па така и сме ние. Мислите дека има опасност да бидеме меѓународно изолирани? Не, пушти, значи меѓународна изолација. Меѓународна изолација и стагнирање нашите евроинтеграции се две различни работи. Ние може да имаме меѓународна изолација за некои грешки што ги правиме или евентуално може да ги направиме. А од друга страна, нашите евроинтеграции ќе се сопрат. Ќе допрат, нема да има евроинтеграции. И тоа ќе биде наша одлука. Значи, моментот ако одлучиме, дека нема уставни измени, тогаш ние сами видите, себе си. Тоа е точно. Тоа е точно. Видите, меѓутоа, да, реков, утре да ги почне преговорите. Разбирате. Ние мораме да бидеме свесни која е бугарската политика во однос на Македонија. Од декларацијата во собранието до објаснувачкиот меморандум. Бугарија нас во дадениве ситуации нема да не пушти во Европската унија. Јас сум прилично сигурен дека ќе не пушти. Еве колку те, нема да не пушти. Сите што викаат дека и парламентот, сите што викаат дека Бугарија немаше да овозможи преговарачка рамка. Еве конкретно, да го повлечат збор. Дозволи конкретен пример. Ајде. Овој поглавлето 26 е образование и култура. И што има тука спор? Е, се има тука спор. И ке речат, оваа држава, каде што има еден наплив на омрза према Бугарија, разбирате? Таа во химната го пее Гоце Делчев. Таа на Гоце Делчев има универзитети, патишта, мостови, институции. Гоце Делчев е Бугарин. Додека тоа не се промени, не може Македонија да напред. Што ќе правиме тогаш? И тоа е вето. Кој е вето? Тоа е вето. Види се, има... И слушај, види, има и, разбереме, и да се разбереме, кој ќе дојде тоа 26-то поглавје, а има и други, да не ги понимаме. Или ќе речат, во нивните книги, во нивниот устав, пишува дека Лиденското востание е македонско, тоа е бугарско. Дојка тоа не го променат во книгите во секаде, нема напред. И што ќе правим понатака? Завршена приказна. Мислиш, нема Европска чека, унија. А по тебе, они за година дена ќе го смена тоа, мислим, бугарите. Значи, никога сега нема. А што правим? Значи, се откажеме од евроинтеграција? Не. Ние треба се откажеме со Бугарија, од протоколите и да почнеме нов процес. Со овој процес, и Бугарија нема да прифати. И Бугарија нема да прифати. Тоа ќе преговориме со Брисел. Ама Брисел не е виртуелна работа. Не. Една 27-мина од Брисел е Бугарија. И тогаш Брисел нека каже. Значи треба да инсистираме да избркат Бугарија од Европска унија, за да ние да се ушеме. Види се. Овој дефетизам е... Тие нецивилизацијски работи, ама тие се нецивилизацијски. Бугарија, не ние. Па нека ги расчистува. Е, па нека ги расчистува. Ние треба да го бараме тоа, ние не бараме. А како не го како преговараш со правел? Ама сега ти тоа што го видиш, тоа си тоа ти е твој стар. Ама ти така велиш, ја не велам така. Ама така е. Ама така не е. Така е. Така не е. И второ, протоколот што го спомнува Аристо, не е тој во преговарачката рамка, ти пишува јасно и извади го тој таа преговарачка рамка. Дека види таму, дали пишува дека се известува. Се известува. Дали пиша дека треба гласа тие? Дали... Шо?
Ајде. Што пишуваат дека, да го спроведе договорот, договорите од Нивици и од со Бугарија за непријателство. Ама види. И втората, вториот протокол, првиот не го спомнува. Ристо. Првиот е помалце, не знам така. Да ти кажам нешто, се не, по мое, да, и меѓународни односи се дел од мојата така. А, договорите што се потпишуваат меѓу држави треба се спроведат. Ја ти викам. Зашто потпишуваат државите договори? Кој ти вика може, али не мора. Ако се повлечеш, утврди дека некој договор е погрешен, ако е штетен, треба да се повлечеш од тој. Не се спроведува. Се повлекуваш од договор. Ама има голема разлика. Кажи ми дали Курти го спроведува договорот кој го потпишало Косово околу српските општини во на Косово. Не го почитува. Затоа ти вели што, дека не го утврди, не го потпишува 10 години. Затоа што тврди дека е погрешен. Не знаеш целата, ама не вика Курти. Уставниот суд го кажал тоа. Па има разлика измеѓу политичари. Па нашиот суд може да го каже и треба да го каже тоа. Па нека го каже. Договорот од Ници е апсолутно неуставен. Ја за меѓународни односи можам да се повикувам на експертиза. За уставност не можам, не сум во таа бранша. Тие, очигледно и тоа ти е експертиза. Па нека се произведе, ако нешто противуставно, тоа не може да се спроведува. Како не е противуставно, кога во Нивици некој подпишува промена на нашиот устав, извини. Па тоа е пред автора за давата. Во нормална држава за тоа се соди во затвор. Да, не, уставот кај нас... И тоа животе. Не. Кај нас прво, и оваа дилема треба се тргне, кај нас уставот го смени парламентот. Не го сменија тие. И овие небулози што ги слушам превзела владата обврска што е право на... Значи, ние на обврска на владата не може за законски промени или уставни промени не може да е обврзувачка се додека парламентот не ги смени. И ми е, ако владата прифатила преговарачка рамка каде што се предвидуваат уставни измени, ако тие уставни измени се направат, нема да важат тие. Ти ги спомна меѓународните договори. Да. Па некој од оваа држава се осмели да потпише договор кој не внесе нас во НАТО. Затој остави го НАТО. Абе сега ти остави го, ја не го оставам. Добро. Со договор со кој Македонија ве остави 10 минути е принудена да имате уставни промени. За мене членството во НАТО е битна работа, за тебе не е. Сега мора да одговорам нова. Македонија со НАТО апсолутно ништо не доби, апсолутно ништо, освен обврската да издвојува 2% од брутот домашен производ за одбрана. Ама за својата одбрана. И да се конфронтира со Кина, со Индија и така натак, и така натак, што не е, и со Индија, некој начин, него Кина, Русија и така натак, што не е. Индија е еден од најбитните стратешки партнери за Америка, така да со Индија не. Кина и Русија, кои се наши стратешки партнери, тоа важи. Види, со Русија, најголемиот број на светски држави, ви дајме право се на Кина, Русија, сега Индија, само се вратима на Македонија. Да не води, да. Сега, за освен германската резолуција, се најавуваат и нови. Дали мислите дека вакви резолуции може да го променат ставот на ВМРО-ДПМНЕ и на Мицкоски, ако дојде од некоја европска институција, дали може би повеќе ќе го загарантираат нашиот пат и идентитет? Видите, прво мора се нагласи, кај нас тоа не е доволно нагласено. Самата резолуција на германскиот Бундестаг, што начелно може да биде и нешто позитивно, во конкретниот случај, тоа е апсолутен нов прицок врз Македонија да го смени уставот. Така гледате на резолуција? Не само да јас гледам така на уставот. Еве ќе ви кажам, носител на таа и воведувач на таа резолуција во германскиот Бундестаг беше Ана Лирман. Ана Лирман на 16 јуни оваа година, значи пред неколку дена, во слободен печат објави свој став, во кој 10 пати вели. Прво насловот е Северна Македонија има избор. И едно 10 пати вели вашата земја треба да го смени уставот, треба да го смени уставот, треба да го смени уставот. Таа де факто ја откри намерата
на таа добро, резолуција. Добро, тоа сите го кажуваат, доколку не ли а сакаме да бидеме... Тајно, да. Чекај, или почнеме преговорите. Видите, прво и прво таа декларација, резолуција, ништо не значи. И никого не обврзува дори ни германската влада. А, германската влада е обврзува. А во неа, апсолутно не обврзува. Тоа ќе прочитаја целата декларација. Во ништо, апсолутно не обврзува. А дека Бугарија ќе нема да издегува со Нови Барања, па и нема потреба. Све што сакаше и Максим во што го бараше Бугарија е во преговарачката рамка. Тоа тајно е напишано, значи, не е вака видите, конкретно. Значи, видите, Германија, насловот на тој текст е, секи ви кажам точно да немаме забуна, вика, Бундестагот ја признава македонската култура, идентитет и јазик. Тоа е насловот. Германија призна Македонија како држава. Со признавањето на државата се признава и идентитет, и јазик, и култура, и историја, све се признава. Дека тоа е така, потврдува Бугарија. Бугарија лицемерно не призна прва после распадот на Југославија и веднаш кажа, меѓутоа, не ги прифаќаме македонскиот народ, јазик и историја. Овие не го прифатили. Што има сега да го повторува тоа? И уште нешто. Ако Германија сакаше навистина да биде наш поддржувач, да ни помогне, што не го направи тоа многу порано. Разбирате, кога во 2020 година, во септември, бугарскиот парламент направи декларација и после тоа беше направен објаснувачки меморандум. Можам да и прочитам што пише овде. О, катастрофално. Нема македонци, нема македонски јазик, нема историја, свето бугарски народ, бугарски диалект и така натака. Што не реагираше тогаш Бундестагот? Таа е доставена на сите членки на Унијата и до Бундестагот. Не реагира. Тогаш пред 2020 година да реагира и да со една ваква декларација, јас првки викам браво. Или уште нешто. 3-4 години не беше потпишен така, сега Славен го направија договорот за Фронтекс, разбирате, не на чист македонски јазик. 3-4 години се потпишуваше, Унијата не го потпишуваше, не Бугарија. Да, за Фронтекс кој беше нивни интерес, да дојат нивни полицајци на границата да ги чуваат од мигранти, кои кај нив одат, не кај нас, разбирате. 4-5 години за македонскиот јазик, што не реагираше Бундестагот тогаш, македонскиот јазик, ние го познаваме, треба да се признае, си молча. Сега, затоа што сите и таа што е цитирав Ана Лирман вели и председателот на Германија и надворешната министерка дека треба се направат уставните измени. Значи ова е само сега... нов притисок и нема никаква позитивна рефлексија. Се чека нели на потезите на Ковачевски и на Мицковски сега во оваа ситуација. Еве од сад велат дека ќе донесат. Дали може тој дополнителен притисок? Ама види се ако ми е на сите нивни резолуции, нивните добри волји, нивното губење време затоа што Бундестаг кога ги гласале германците, нивните пратеници, ги гласале да им вршат нив работа, они одвојуваат волја, добра волја, да нам и на некои скептици тука кои укажуваат на ризикот, нели, за идентитетот, јазикот, носат декларации, ми, ако ми не ги подури ги нападјаме, ја логиката не им ја гледам зашто би губеле време. Но ајде да кажеме дека се свесни за, како да кажам, младите години на оваа демократија и потребата да ни помагаат како пријател. Пошто ова е појасен знак на пријателство од ова, од најголемата економија во Европа нема. И тоа не е таму дека само за јазикот укажуваат, они укажуваат и за штетите кои ни се направени, и им ги усмеруваат од германската влада како да влијат и врз другите земји членки овој процес да не се индивидуализира туку да е мерит систем, па да не вклучат и во фондовите, па да има и поголеми награди за доброто работење. Не ова мала декларација. Ова е некој од тука. Да... Тоа не, ништо, нема ништо од оваа декларација. Прочита цела декларација. Еве, имам тука. Не знам кај имаш. Јас имам тука, да. Видна изворна. И сега ти одеде Бундестаг и не може Ристо да го релативизира Бундестаг од германски и нивното влијание во Европската Унија и ми е да дојдеме дека тоа не е ништо. Тоа е многу. Прашањето е дали може да влие... Тоа е многу. Јас не го релативизирам. Прво треба... Само го усмерувам која е целта. Целта е уставните целта, промени. Целта, друго е целта, нивна. Целта нивна. Целта нивна. Една на ова општество, ова наше општество овде, кое е стварно патело во процесот, и не е спорно тоа, да му укаже дека со надминувањето на оваа пречка
ќе бидете прифатени така како што вие се чувствувате во таа Европска Унија, сега тоа е... Тоа ни го рекла и кога сменувавме името и што направивме ништо. И стававме членка на НАТО. НАТО тоа, абе, тоа е интерес на Америка, не е треба, наш. Абе, види се, ако... Мислам дека граѓаните кај нас мислат дека тоа што сме членка на НАТО е добра работа во моментот. Што добивме? Мислиш... Кај што добивме? Епа се, сакаш да ти кажам, од пристапот до, до например, повици за снабдување, до професионализација. Кој повици за снабдување? Епа се, не знам. Тај се, немој се, така. Ние можеме да го снабдуваме НАТО и претходно, немаме капацитети. Не, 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 грешка се. Не сме можеле, не, не, не. Не сме можеле, не сме имале пристап. Не сме имале пристап, ми е, до тие снабдувања, ти што велиш. Не сме имале пристав, зашто не сме биле членка. Ние сме биле дел од помала групација, таму сме имали, а сега имаме. И ние свек, сме полноправна, свеки извеземе таму кај ни. Ние сме полноправна членка на НАТО, така да и нас не лобира, која требаше да гласаме за членство на Шведска и Финска. И готово, тоа вече станавме важен фактор во Европа. Па, епа сега, во сите наши... Точно. Песни, истории... А зашто... Чекай, пуштиме да се да изкажам. Во сите наши песни, истории и национални трагедии пишуваме дека се останале големите сили во Париз, Версај, не знам каде, а ми не сме можели да влеземе. Ние сме сега внатре. И тоа е да факт. Да се сликаме. Ние сме... Ама по тебе, по мене не. Да се сликаме. Ние сме сега внатре. Една Шведска, која за нас е велесила економска, бараше да влезе, се уште не може да влезе поради ставот на Турција. Готово. Значи не може да влезе. Станавме фактор, бе. Апа фактор, а, види, ако... Ама фактор станавме. Ако има ама поголем корист... фактор станавме него што бевме. Точно така, ама, се сложам, ама, абсолютно та не е, е така. И во, во целина може да не е ни лошо, си тамо да не сите агресивни. Не, ама таму е битно да си. Али види, ако е НАТО нешто што е наше достигнување, зашто молчиш, ова не го прави Бугарија. Ова што го прави НАТО. Бугарија, агресија врз Македонија. Види сега, и таа агресија ти е толерира и затвара очите. Некако ги извртуваш. Не ги извртуваш, тоа се факти. Во НАТО и во Бугарија, и тоа е факт. Бугарија не може... вели не постоиме. Ти си албанец, јас сум македонец. Бугарија вели дека јас не постојам. И, и сега НАТО молчи. Како молчи? Ама што има врска НАТО? Како... Ама НАТО го сме членки, ако некој прави таму сега, работа, ревизија на историја. Ама сега го извртуваш, ова не е работа на НАТО? Ама велам ако ама, не, не, имаме ама. Корист од НАТО, НАТО треба да ама сега германскиот парламент ти вика, бугарите вика ти не постоиш, германскиот парламент ти вика ти постоиш, твојот јазик, култура, традиција, ќе го збога, ќе го збога. Тоа го расчистивме, ќе го збога, епа сега. Ама Бугарија нема да пушти. Ама Бугарија. Тој вели вика јас ќе јазик ќе биде збогување, Бугарија овде, нема да го пушти. Ако овде некој добил целна задача, да сложи да влезе Македонија со македонски јазик. Ако не тоа дека ќе влезе, таа ќе си влезе. Ако некој овде добил целна задача да го смени ставот на Бугарија, тоа е за мене во моментот изгубена цел. И нема ми е што да... Сега се согласуваме. А? Сега се согласуваме. Точно, тоа си е нивни став. И ние на тоа врстава треба да градиме политика. Ама ми е градиме политика врз основата. Затоа Бугарија, затоа Бугарија, види се, затоа Бугарија се иззема себе си. Вика вие да, ја не. Тоа е таа забелешката. Мишковски вели очекува вакви резолуции, декларации од сите земји, меѓу кои од Бугарија. Ама, види се, ако очекува од Бугарија, тоа е за мене залудно чекање. Бугарија нема. Бугарија тоа да го направише, ќе се повлечеше од таа забелешката што има. Знаете, забелешки се ставаат ваш став кој е, не е ист како на сите други. И тоа е нивната забелешка. Не тоа став на Европската Унија, затоа тие се изземале. И тоа е јасна работа. Ама овие подршки не се затоа што на германците не им било јасно дека има јазик, култура, традиција, туку за да нас ни олеснат во ова општество дека ми е тоа го прифаќаме, затоа е донета таа резолуција. И ми ако нема, имаме малку жално е во денешен 21 век некој да се ама види, ама наратив, види се, но кај вас не, мислам, милион пати сум се разбрал дека за мене е абсурдно некој да кажува дека твојот идентитет е загрозен. Ја ти велам дека мојот не со ставови, со било какви резолуции, не може да ме го загрози од идентитетот, затоа што тој е мој. Така. Е, па сега, ние тој наратив го пласиравме, дека сме уплашени како обштество, дека може бугарите да го загрозат идентитетот. И ова е рефлексија на тоа. Абе, не мора да го признаат, ја не се разбираме. Ама тоа е, ама тоа е нивна грешка, тоа е нивни дефект. Ама види, они, нивна грешка, ама наши последици се. Ама кои се наши последици? Наши последици. Дека со бугарите не ја признаваат. Види, ти не ги следиш тие работи. Ајде. Во Бугарија, според попис нивни, имало 180-190 луѓе. Се требаше да има 300-400 илјади. Знаеш колку има?
десетици илјади. Затоа што тоа непризнавање води во геноцид. Ќе ти кажам, и тој геноцид е реален. Етноцид може да биде. Сега етноцид може да биде геноцид, кога ги убиваат. Ќе ти кажам мој став. Мој став. Мој став. Значи за мене било кое омаловажување, непризнавање, преусмерување на било чиј индивидуален и колективен став е неприфатливо. И се сложуваме. Тука сме исти. Ама тоа не значи дека ја треба паднам во несвест затоа што некој друг има погрешни ставови. Едно прашање, тука се согласивме. Зашто Бугарија инсистира со ултиматум, уцена, блокада да ги внесеме бугарите во Уставот? Дали тоа само да некоја формална работа заврши? Зашто сите нивни актери, сите нивни партнери го поддржуваат тоа? Зашто? Еве објасни ти. Е, се кажам мојста, по мене, Бугарија после првата резолуција на бугарскиот парламент и после реакциите на нашите евроатлантски партнери и го потенцирам евроатлантски партнери, увидоа дека се забегале малце во нивните станови. За лета, точно. Се, дачно. И дека... Порано има по таму седумасом барања. Ете така, ете така, ете така. И се наметна и од тука кај нас, нели, ставови на сериозни политичари, дека согласно нашиот концепт на Уставот, нивното вклучување се, и да јаснеме и за граѓаните, ми не збориме за бугарите од Бугарија. Ми збориме за бугари државјани на Република Северна Македонија. Колку ги има? Колку год да ги има? Ама ги имаш попис? Ама сега... Ти мора да знаеш. 3500. И 4. 3500 и 4. Колку има црногорци? Види. Тоа ми беше поетата. Со црногорците ние немаме проблем. Со Бугарија имаме проблем. Со Бугарија, вели, македонци нема. Ама овие македонци... А да ги изнесеме во нашето уста. Овие македонци, овие бугари, не ти себе под суверенитет на Бугарија. Овие се твои граѓани, бе, данок ти плаќаат. Добро. И кој го бараше? Кој го бараше нивно внесување во Уставот? Па затоа што се мали... Кој го бараше? Бугарија. Проблем има со официјална Софија, не со. Значи, ама не со нашите бугари се, не со народот таму, значи треба да ги членим. Да го бара, значи да го завршам ставот. Зошто мислам дека тоа се случува? Затоа што Бугарија увиде дека се забега со првата резолуција, затоа што нашите евроатлантски партнери се вклучија заедно со нашата влада у процесот и дојдоа до компромис некој кој согласно ставовите на сериозни политичари во оваа држава не е нешто што е неприфатливо. И тука никој... Тоа е грешка, катастрофална историска грешка. Ама и ставовите сега, не дека тоа е нешто катастрофално, ама него моментот не е адекватен. Не ми одговараш на прашањето. Зошто Бугарија инсистира под ултиматум уцена и блокада да ги внесеме? Мора да има некоја цел. Па сега се трудам да го објаснам. Ама ништо не Бугарија кажа. Тоа го прави за да се образложи пред своите граѓани дека се забегала со некои барања кои беа неприродни и ова е некој ком... Тоа е наивно. Ти знаеш дека... И знаеш. Тоа е наивно. И знаеш дека при уставната промена 2001 или 2, дека им е нудено на бугарите да бидат дел од бугарскиот народ во нашиот устав. И тоа го потврдија сериозни учесници на тој процес и дека тие не прифатиле. Затоа што тогаш да прифатеа, тие се беа различен народ. И цел овој наратив за еден народ во држави ќе паднеше во вода. Тоа, да го расчистиме. Бугарите, навистина, десетина, пред десетина, може и 15 години, сака, бара да внесеме бугарско малцинство во Уставот. Многу брзо се сепна, сватија. Ако внесеш малцинство, значи, ќе признаеш дека има македонци. Е, па сега ми е тоа, не го правиме. Сега ти кажам. Значи, тие, де факто, сватија како малцинство, бе, тоа се бугари. Ако ние, како тврди бецлорен, дека се тие сите бугари неразбудени, ако ставиме малцинство, значи нема. Добра, а која позадината сега за тоа? Вие го прашувате него? Е, сега јас ке ви одговорам, види. Значи, позадината е... За однесувањето на бугарите. За однесувањето на бугарите. Тврдат дека нема македонци, нели така? Процесот на бришење на македонците од 1990 година до денеска е развиен, напреднат, значи, де факто, скоро после Нивици, после договорот со непријателство со Бугарија, тоа е доведен на еден ниво на извршување, разбирате. Okay. Значи, нема македонци, едниот дел, западниот, се албанизира по многу што, и сега вториот дел, македонците треба се бугаризираат. Како? Со
внесување на уставот и се утре кога бугарците ќе ги ставиме во уставот, ќе барат бугарски театар и ќе имаме тогаш албански, турски, бугарски театар, македонски, чекајте кажам, не зборам за театрите. За театрите, чекајте кажам, значи ќе имаме театри сите македонски, не смееме забрането ние да имаме. Значи ќе имаме бугарски театар. Ќе бараат партиципација во администрацијата, разбирате. Ќе бараат своји учебници, своји универзитети, све ќе бараат институти, затоа што според нив сите тие 120 хиляди што земале. Ама чекајте, Бугарија, чекајте, завршам мислата само. Значи Бугарија манипулира нивниот претставител официјално 120 хиляди кои добиле македонски бугарски пасоши. Што нема врска, тие никој не е бугарин, али он има цифра. Они имаат попис. Та, ама тоа не го признаваат они попис. Ама они што сега што ќе признаваат, значи има 120 000 спрема нив, разбирате, а сите ние сме бугари, бидејќи они тврда дека не сме ние македонци, значи постапката оди, отвара простор за бугаризација на Македонија. Ма не разбирам како. Значи постапката, ако со, ние имаме со, е, се ќе кажам ја. Значи да станеме, чекај само да завршам, да одговорам на тоа. Значи видите, Бугарија е во офанзива. Се видовме дека и во таму во Струшко имало некое здружение. Фрлаат пари на битолскиот Монмартр, дал тој нивниот мецена, дал 17 или држава дала 5000 евро, тој 17. Ќе отвараат клубови, ќе даваат стипендии, ќе бараат универзитет во Скопје, ќе бараат или во Македонија, веќе отвараат нешто, ќе бараат институти за јазик бугарски, за едно, друго, трето. И тоа е процес, тоа нема да заврши преку една ноќ, разбирате. Ама ја мислам. А од друга страна, македонци веќе нема. Ние во светот веќе не сме македонци, не можам да разберам. Прво, не сме ние, прво треба малце се откажа. Може мене да ми каже ти не си македонка, ти ќе бидеш некој друг. Ама видите, тоа исто така се случи и во со егејците и со перинците. Нема македонци и полека не стануваат. И за нас ке важи истото, бидејќи со нивици македонец вие кој ќе во странство, не сте вие македонка, вие сте северно македонка. Ама не сте, вие сте, али не може да кажете. Затоа во нивици ние прифативме во нивици дека македонци за светот се грците. Ама исто. Еве го гледам го обратно како пред 90 ти си патувал како југословен, кој те прашал некој што си, валјда си викал дека си македонец. Пошто ја викав дека сум албанец од Југославија. Значи, не го меша името на државата со припадноста. И по однивици, ова е Северна Македонија као држава, а ти си македонка, ако така се чувствуваш. Ја треба малце поголема доверба дека македонци нема баш толку лесно да се предадат во процесот пред бугарите, па тие ќе газат. Трето, кај нас тие барања што вели Ристо не е точно. Значи, кај нас има балансер. Основа за балансерот наш не е што вели бугарскиот преседател, туку се резултатите на пописот. По резултатите на пописот тие се 3500. И соодветно на тоа се влезени во балансерот. И тој балансер вика дека ако си 3500, ти се дува толку работни места. Да, тоа дека тоа дека може, чека се да се доискажам. Ако сака тие да отворат институт за бугарски јазик, никој не може сега да ги допре, независно дали ми ќе правиме преговори со Европската унија или не, бугарската влада, кој што на тој дечкото му купи стан, може да финансира еден институт тука и тоа не би било. Ама буџето, наш буџет ќе биде. Ама прво нема да биде. Кој ќе влезат во уставот ќе биде од наш буџет. И четврто, не влегуваат тие во уставот ни као малцинство, тие влегуваат као дел од бугарскиот народ. Тоа е нашата уставна категорија. Ако тој е дел од бугарскиот народ во таа преамбула, а во истата пишува дека македонскиот народ, дел од албанскиот народ, дел од турскиот народ, значи тоа е различен. Иначе да е така, ние сите треба да уплав да добиеме, пошто ќе влезат бугарите, сите станат бугари. Не е така. Нашиот устав препознава дел од бугарскиот народ. Добро. Е, а дел од бугарскиот народ, значи наши граѓани кои се чувствуваат бугари и така се произјаснили. А за тие 120 000 да ти кажам, немој тоа да го релативизираш. Ние да имавме похрабри политичари овде 2002, 3, 93, 4, ти имаше 300 000 бугари кои ќе се декларираа валјда како македонци за да добијат наш пасош. Види. А така ти спомна црногорците во нашиот устав. Не, ама не црногорци, египтјани, црногорци, евреи. Да, чекај ти кажам. Тоа е во главна линија на реципроцитет.
Црна Гора има македонци во нивните уставки, има и нас и тоа не е спорно. Ама не, на Бугарите се специфичен случај. Зашто? Ама... Прво и основно, ако има македонци, бугари во македонскиот устав, по која логика да нема македонци во нивниот? Нема ни во грчкиот устав. Нема ни во францускиот устав. Значи нашиот, ама зашто ги оставаме? Ама немаме французи во нашиот устав. Ама немаме француски устав. Па испаѓа дека Грција немаме. Основното, ама види, затоа што Грција и Бугарија не признаваат дека ние постоиме. Грција и Бугарија. Тоа е категорија, човече, свати го тоа. Грција не признава македонци. Немаш ли има проблем? Сега ќе ти кажам, значи Грција, Бугарија, Франција, концептот на нација го имаат различен. Различен, нема... Ти ми вели, сега ти не... Дали има, дали има други малцинства во Бугарија, осим македонско? Дали има други во устав? Ама, нема, нема во устав? Значи нема. Ама затоа што е неевропски уставот. Па значи... Неевропски. И сега што ми е, сега треба нашите интеграции да ги кочиме, зашто Бугарите не се европјани. Ние треба само да бараме реципроцитет. Основно правило меѓу односите во државите, во дипломацијата е реципроцитет. Добро, затоа се бара непризнавање на оние пресуди од Европскиот ги бараме тие. Ама не, кој ги бара? Кој ги бара? Па сега премиерот тоа го кажа. Не премиерот, да го кажа сега едно. И министерот за правила, ама не се ама не се разбираме суштински. Ние за да го смениме тој бугарски менталитет, што треба да направиме? Да се исклучиме од евроинтеграциите. Ја ти велам, тие барања се легитимни. Верувам дека нивните ставови не се европски и никогаш не сум кажал дека нивните ставови се европски. Ама не може ние себе си да си штетиме, да не ги отвараме поглавјата. Абе ние треба само да виткаме глава и не, да викаме ура не, и браво види, да викаме. Види, ја не сум за виткање основно глава. Основно правило во моментот ти имаш апсолутно добро кажа дека тие почна со тотално негирање на македонците, јазикот, така натака, до... декларацијата, меморандум и така натака. Кога видоа дека тоа не може да помине, тоа е не е екстремизам, тоа е идиотизам, ја разбирате. Ама тоа би бил знак и за Србија дека никогаш нема да влезе во Европска унија. Го свртија на човекови права, разбирате. Ако тие барат од нас човекови права, во ред. И ние бараме од вас. И ние бараме. И што ќе кажеме ние? Не може да влезете во Европска унија. Не може. Они се внатре. Слушај, види, ако тие барат Бугарија, не бара нашите бугари тука. Не, Бугарија значи, не може бара да бара промена на уставот. Ние бараме промена на нивниот устав. Прво. Значи ако ти сакаш да влезат бугари, само една, ние бараме само да влезат македонци. Само една исправка мала. Ајде. Сега не бара више Бугарија. Сега бара Европската унија. Човековите права. Тоа е катастрофа. Човекови... Тоа е срам за Европската унија. Неприфатливо. Тоа не е нејзина работа. Абе, сега ние, че ако таа бара од нас да внесеме бугари, дали... зашто не бара да нејзина членка да ги почитува абе, по правата стане... на македонците? Абе, зашто ми е... Зато што никој не бара. Зашто ми е 2006-та таму не сме реагирале, како може тие да влезат во Европската унија? Во Страсбург, значи, кога се разговара за бугарските пресуди, Страсбург. Македонските Страсбург и... Страсбург е друга работа. Кога македонските дипломати кои се разговара за Бугарија не одат, затоа што има добиле таква инструкција да не провоцира. Е па ева што ти го кажам. Ама знам, дека затоа Советот на Европа македонскиот интерес не го бранат, го бранат бугарскиот. Може би, можна не. Така е. Е сега да. Имам дека податоци. За мене би бил сериозен проблем да верувам дека мој албанец негде работи против мојот идентитет. Мислам, тоа си, немај се, ова се не булози. Знаеш само да се доискажам. Едно прашање. Не, знаеш дека, да се доискажам за... Дека македонската амбасадорка во Софија не ги прима македонците пур, кои се изнесуваат за македонците. Не ги прима. Пур Страсбур. Под директива од министерот. Да се доискажам за Пур Страсбур. Советот на Европа донесе заклучок дека а ставовите или укажувањата на Бугарија дека овде има системска дискриминација против бугарите не се точни, така е? Не те разбрав. Значи, Бугарија инсистираше и во Советна Европа дека има системска институционална... Ама, значи, како може да помине? Како може да помине нешто што е безмислено? Значи, некој таму у Советна Европа повеќе навел за нас, него нашиот дипломат што не отиште. Мислам само да ве прашам, дали може Бугарија да се еве соочи со одредени санкции од Европската унија доколку не ги спроведе пресудите? Директни не. Види се, ми сме држава која бевме блокирана, имавме блокада, ембарго од Грчка и максимумот што дојдовме после неколку години патење од наша страна, дека Европската комисија им укажа пазите не правите така. Бугарија имала
индиректни последици. Бугарија не стана членка на Шенген зоната, не знам и за еврозоната дали е ставо тој. Не, не, тоа, не. Имаше, убиена и за едното и за другото. Имаше блокирани средства кои за дивно чудо после прифаќањето на преговарачката рамка 10 милијарди евра и се пуштија на Бугарија. Имаше финансиски борд, имаше. Ете така. Не, зборувам за ова. Франски. Зборувам за сега. Да. Пред да се прифати преговарачката рамка. Така да, колку год нивниот претставател да се труди тоа да го претставува како победа, ако се упореди тоа со резолуцијата на бугарскиот парламент, тоа е дизастер. Добро, пораз. Него дека тие може да има санкции, не може да има санкции. Дека тие може да имаат последици, тие ги има последиците и мислам дека тие последици наметнати од овие наши пријатели од Европската унија и такви немаме, такви немаме за жал. Добро, ја мислам дека имаме. Немаме, да. Затоа што не бараме ние, зашто ние не се бориме. Да се бориме и ки имаме пријатели. Ама види се, нашите, ако Бундестаг однесе ваква резолуција, ти викаш тоа не е ништо. Не, тоа е нешто. Мотивација. Тоа е нешто. Тоа е многу нешто. Тоа ли е целта е за нас неприфатлива, затоа што клучот на тоа е само уставни промени, ништо друго. Ама да беше само до мене и тебе, ќе фрливме паричка и ќе се одлучиш. Добро, на крајот. Само тука е на граѓањето, треба да се види дали ќе биде позитивно прифатниво или не. Ви благодарам само уште со поеден збор уставни измени ќе се случат или избори, што е реалност? Уставни измени, мислам дека се невозможни и добро е што е така. А дали избори ќе има, јас лично не верувам, бидејќи мислам дека власта нема да отстапи од она што го има на располагање време, да го злоупотребува како до сега. Доредовните, да. Мислил? Ја мислам дека спротивни се позициите. Предвремени избори може да има ако има уставни промени. А ако нема уставни промени, нема да има предвремени избори. Затоа што реално тоа не значи, види, да значеше предвремени избори дека ќе се направат уставните промени, верувам дека ќе изнајда механизам тоа да го направат. Дали пред објавување на предвремени или после, ќе изнајда начин. Тука гледам дека едната страна инсистира на предвремени избори, другата страна инсистира на уставни промени. Така да Соломонското компромисното решение да ги направите уставните измени на тоа, на таа седница да објавите предвремени избори. Не, објавите предвремени избори кои ќе ги води некоја широка влада. Тоа е техниката како тоа би се. Но ако нема уставни измени, не гледам можност да се оди на предвремени избори, туку гледам можност да се инсистира од сегашното мнозинство да се направат тоа уставни била избори. Нова, тоа ќе биде нова грешка. Значи, прво капитулација, па после избори. Ние, прво избори, за, па после да се добие мандат за евентуална промена на устава. И да се дообјасниме за мандатот, пошто овде се спекулира. Да. Мандат пратениците имаат секогаш за уставни измени, затоа што да нема мандат, нема да го смене уставот и 2001-2002. Затоа што они не излегуваат 98 на избори, ќе го смениме уставот. Но го смениа затоа што уставот и законите им даваат право, кога ќе станат пратеници, да сменат устав под одредени услови, да имаат двотретинско мнозинство. Ами го интересна државата и на народот, не против интересот на државата. Ви благодарам, господа, за гостувањето. Завршуваме, извинете, со емисијата, во некоја следна дебата ќе ве повикаме, ќе довршиме со аргументите. Почитувани, вам ви благодарам за вниманието. Се гледаме утре. Пријатно. Почитувани слушатели, дојдоме до крај на програмата. Не знам со оваа последната дебата со Христо Ников и тој Шиптеро, шо разбрате? Јаска ќе ви кажа шо разбрав јас. Сака да каже оти да не закопе нас македонците и тие да влезе во Европа. Тоа сака да каже. А тоа нема да се случи. За жал. Сакам да ви заблагодара за времето што бете со нас во ова време. Посекувам лесно спање, добри снишче и утре Господ со нас. За кратко време Македонија ќе биде и ќе биде. Бидите сигурни од и така ќе биде. Уште еднаш поздрав до сите македонци и каде да сте.